Советот општина Кавадарци денеска ја одржа третата вонредна седница во овој состав. На дневен ред беа два важни материјали кои поради законската можност, односно потреба, беа ставени на дневен ред, а поврзани се со пуштањето во работа на новата единица на јавната установа за згрижување на деца Раде Поцево од Кавадарци. Всушност се работи за две точки. Предлог одлуката за отпочнување со работа и вршење на дејноста на јавната установа за згрижување на деца Рада Поцева во општина Кавадарци во новиот објект Бубамара, кој е лоциран на улицата Браќа Миладинови број 9 во Кавадарци, во состав на јавната општинска установа за деца, а втората точка беше предлог одлуката за давање на користење, одржување и управување на објектот Бубамара на јавната општинска установа за згрижување на деца Рада Поцева Кавадарци. Седницата заврши експресно со оглед на тоа што за неа се исконсултирани, а истовремено и поддржана изградбата, односно отпочнувањето со работа на овој објект со оглед на неминовната потреба од ваков вид на објект кој подолго време го има како потреба Кавадарци, односно родителите на деца кои сакаат да ги згрижат своите деца во детската градинка. Истата, најверојатно според наши извори, ќе започне со работа идниот понеделник.